Čovek ne je goreo ni za što. Kaže, luksus! Ja sam čovek, efendi, no nemam čovečestvo. A imam malko čovečestvo. Mašala, mašala, kut! Da Molčev neće bevo prangi, efendi. Kaže! Čovek me je bezčestil. Samuil mi trsi tokoto. Ajde! Ajde, imam ušte jedno oko, ajde! Čovek me je izjel kak kuće. Čovek mnogo zlo mi storil. Čoveku zlo ne sam storil. Čovek me laže, a čoveka ne lažam. Čovek me je psul. Čovek me je predal na Turci i Turcite me osudile me izgonile. Čovek me je ostavil. Čovek je koliko snegova grudka, koliko ognena iskra. Čovek je koliko kapka vodica. Čovek razori vitlejemski te 14.000 deca, a u nas psički deca. Čovek je rasipač, skopač, no toj ko je rasipač, sam sebe rasipuje. Koji si bre ti? Senka ispratena na surgun. Ime to. Jordan. Hadži Konstantinov. Nećete da me slušate. Mačite, a? Treba da mi govorite, ili to zaista? Ili to zaista Zandana? Mki, jad i izmaknuto oko. Ili da sam vojnik na Samoila? Jedno oko. Na sto. Pa da ve vodam niz adot na našite mki, jad i čemer. Sakate da ste mrtvi? Ja sakam. Sakam da sam pepel. Strugotina. Ništa. Ajde, djauri! Ajde! Opa! Armande, poleka! Na! Ajde! Na! Ajde, drži, ajde, opa! Up! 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 Ajde! Opa! Ide, gladni djauri, ve! Aristid pravedni muči kak da terpim. Oho. Temistokle kak da ljubamo teče sa svoje. Sokrat, nastavlji me zgodbom ravije. Vidi, vidi. Filozof. Nemudre, Fendi. Službe!
Пред тебе е мудрот на Атанава. Бев даскал, мудрите ми. Машалла, машалла. И? Како дойде до овде? Пеш. Се не сме изказани мъки. Диви се варим. Жив. Со едно око. Многу лае, ефенди. Но му го кинам јазиков. Сос! Ми умре писарот. Овде нема жив човек седо Стамбол за да ми ја води чатија. Знаеш да удираш со калема? Знам, мудре ефенди. Знаеш? Машала. Машала. Водете го од Кенефор. Хајде. Nisan 1864 yılında sultanlığa karşı gelen 103 kişi Trakya'dan Aydın'a sürgün olarak gönderildi. Aydın'a 47 kişi ancak sağ olarak gelebildi. Maşallah, maşallah. Turski pišuvaš podobro i od mene. Koliko jazici znaješ? 10, mudur efendi. Da čitam, da pišuvam i da zboruvam. Maşallah, maşallah. Šo kabajet ima šo te frlije do ovde? Najgolem kabajet nad kabajetite. A mam bre, kaži. Си го сакам својот народ и мојата земја. А тие не ми даваат. Која е твојата земја? Македонија. Македонија? Καλός διδάσκαλος, είναι παιδευμένος, όμως είναι ακόμη νέος. Τοί δάσκαλ ζήβε σκρόμνο. Παρακαλώ, σκρόμνο. Νέα δε μέσο. Α, νέα δε μέσο. Α, πιε βίνο, ракија. Се прави противник на цревоугоднишото, на мрзеливоста и денгубата. А како се облекува? Се носи убо, европејски. Аха, европејски. А ваму ги магепсува луѓето? Зборува многу јазици. Аха, зборува. Зборува, зборува, за да не го разберема. Има и богата библиотека. А какви книги има во таа негова библиотека? Какви? Па, разни. За некакви гречки филозофи. А и за славјаните. Пу, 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 пу. И сега... Што да се прави со тоа хондрокефало? Тој е многу трудолюбив. Иска да ја разбуди своите славјани. А ако ги разбуди нив, за вас и за нас ќе нема убав берикет. Затоа е подобро да не прима учение од таков даскал. И ден гинете на инеди даскалос. Се допишува и соработува со печатот од Стамбол, од Белград и од Софија. Аха. А што пишува? Пишува за македонските градови,
за славјаните, а пишува и песни на негов јазик. Се прави поет. Пишува и за своите идеи околу верата, народноста и моралот. Зошто заради еден даскал да сме на Тариф и на Хјастанлук? Да, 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 да. И што да правам јас со тој даскал, со табиет на Сократ? Да го испудите. Ја силно се сопротивих. Најпосле в црквите митрополитот Фанариотски, Теоклет, даде проклетие. Кој од даскал Јордана ќе даде дете да учит? Да е проклет. Да. Чај. Мудур Мендунага е нешто нарно со тебе. Чудно. Треба да се биде добар и на Бога и на човека, ефенди. Ти не знаеш каков човек е Мудур Мендунага, а? Ќе се покаже по злото. Доброто брзо се заборава. Многу ти лае тоа јазикот, ѓаур. Ке ти ги вадам и другите очи. Затоа сум овде, ефенди. Сургун. Ајде. Скопје ист ein Пашас Бецирк мит 12.000 бевона und hat drei Glauben Bekenntnissen. Orthodox, Juden und Muhammedanen. Во Скопје существует один гречиски митрополит Фанариот. Скопские жители разделённие на 12 эснафей. Il y a des marchands très riches qui travaillent avec Belgrade, Trieste et Naples, mais il y a aussi beaucoup de bons ariens qui acceptent d'avoir faim seulement pour ne pas travailler. People of Skopje love science and they are not quite uneducated. Skopje has a lovely school, settled by European taste, and within are lectured history, holy letter, geography, grammar, and mathematics. Skopje è il fratello dei musi da 400 anni fa e ha alla sua disposizione un tesoro di libri in scrittura. Даскале. Даскале. А, Трајко, ти си. Кој е добро? Гледам нешто пишуваш. А што? За Цариградски вестник. Допис од градот Скопје. Како дојде кај нас даскале, ние скопјаните прогледавме со очиве. Ни процвете гимназијата,
Сега е позната дури до Стамбул. Од Скопје ми испратиха 23 писма. Даскал да бидам. Најпосле до Велес дојдоха. Кренаха ме и по моја волја училиште ми наредиха. Даскале, ние сакавме очи да прогледаме. А ти беше тој што ни даде и очи и свест. Свети Јован злато устрекол, ако сонцето престане. Псалтирот да не престане. Гледам, собираш некои стари ракописи, книги, монети, антики. Пишуваш за нашите краишта, за нашите градови, пишуваш за нашиот јазик. Пишувам. И слушнав дека ти излегле некои песни по светските весници. Да. И си држал проповеди во црквата Света Богородица на наш јазик. Држам. Си станал голем човек, Даскале. Те викаат баш Даскал. Добро. Добро, Треко. Не е добро, Даскале. Не е добро. Ако му е добро на народот, не му е добро на... На кого? На митрополитот Јоаким. И на турскиот Мезлич. И на некој чорбаджи. Еднаш такви како нив ме напудија од тук. Даскале, овие уште поцрноти спремаат. Бегај. Бегај, Јордане, бегај. Да бегам, а? Да. А каде? Угоре високо. Удол од лабоко. И од кого да бегам? Од самиот себе си не можам да избегам. Аферим, Даскале. Аферим. Пред сите со Джем Ханџар. Напиша. Евет, мудри ефенди. Прочитај. Заповед на Мендунага. Мудур на апсаната Джузелхисар. На сите фатени што лошо зборат за пресветлиот султан Меджит. Да им се сече јазикот. Тие што краделе вода. Да им се кршат рацете до лактови. А на тој што зборел за бунт. Да му се сече главата. Пред сите со Джем Ханџар. Многу тешко ти оди читањето. Потешко ми беше пишувањето, мудри ефенди. Многу серт јазик имаш, Едепсос. Ке те ставам и тебе во Фермонов. Па веќе е завршено сето што го напишав. Да не беше тоа што си сега. Ке беше ли и ти во овој ферман? Сигурно, мудур ефенди. Камил човек си. Ага, ефенди. Треба да го подпишете ферманов. Буйрам.
Ги преведе ли книгите од грчки на турски? Ги преведов. Напиша извештај за Стамбул. Напиша. Анасен. Вако факман човек шо одира муреке по хартија нема ни во Стамбул. Верда, Куртул. Не знам шо да правам со него. Кого бараш? Ја барам Сирма. Кој си ти? Јас сум Даскал Јордан. Ти си тој? Кој? Ловецот на самовили. За нив пишам песни. Песни? Самовила град градила. Ни на небо, ни на земја. Току така, под облака, во прострена црна мрака. Во прострена црна мрака. Што е основ ударала сек мето и бели бради? Што е подвор подпирала? Се јунаци посвршени. Се јунаци посвршени. Што е шинтри ударала се невести соканци? Што е покрив покривала се девојки ситни леси? Се девојки ситни леси. Се дечиња се дачиња. Што е дупки затињала? Се дечиња повивчиња. Се дечиња повивчиња. Ја барам Сирма. Сирма Војвода. Сирма Војвода. Ти најучен од учените бараш комита. Ми рекоа тука живее. Душата ѝ е во издишката. Значи ти си Сирма Војвода. Денот е се пократок, ноќта се подолга. Животот ми е една долга, долга ноќ, со само неколку светли дена. Ојдов да ја видам незината саблја и кубур. Сабљата Ргьосова. Кубурот барут не видел. Зарем се предаваш? Гледај. Гледаш! Годините лицето ми гурниса. Снагата ми истопија, умот, умот бре ми лета по самовили. Кубурот и сабјата. Не смееш да ги оставиш да чекаат. Ти имаш поубојно оружје. Јас во раката не држам ништо поубоите од перо. Куршумот дупка прави, но зборот отепува. Знам јас, ти си сардисан со волци, фанариоти, турци, чорбаджи. Тие црно ми спремаат. Знам. Што да правам? Ми се ветуваат главата да ја веднам. Оти можам да ја изгубам. Многу волци има околу тебе. Но посилен ќе бидеш ако ги има повеќе. Ти си джинот. Само внимавај да не останат дечињата неповиени.
Ме затвориха в Презренската, Скопската и Битолската апсена. Ме обвиниха как бунтовник и руски гледач. Владиката и пет греци на турци ме дадох. Рекоха е московски шпион. И безброй зло ми сториха. Я им прощавам, защо не знаят, що правят. На полнощ от дома ме собраха Гаврий Бек и Фотиадис. Скопският, Битолският, Вранският, Охридският и Чустендилският митрополит ме предадоха на големият везир Кабрезли Мехмед Паша. Ме прогласиха за душман на Султан Меджид и руски шпион. Ме изпратиха на заточение и сургун ми суредиха. Што му е? Блада! Болене! Јаваш! Като? Беки ефенди. Има работа кај мене. Да се викне екиме да се дигне на нога. Окото, каде ми е окото? Ке умре овој мудр ефенди. Реков, жив ми треба! Изведоха хубава девојка. Ја качеха на јуначка коня. Бела коня со две крила златни. На сватој дарба им дадоха. По два лакти свилено кадифе. Окото, каде ми е окото? Хајде, свести се. Стани! О, или болене, или боледува од чемер. Чемерот повеќе боли од окото. Каде, даскале? Од затвор во затвор. Нека ти се срекни прангите. Уште тие ми остана. Гледаш? Уште пука. А сабијата? Сече, ама нема снага. Се враќа суваријата. Бегај! Сирма никогаш не бега. Ме изјаде прокоба. Времето те јаде, джине, времето. Не си арен за владиките, оти го будиш народот. Не си арен за власта, оти го соколиш народот. Не си арен за чорбаджиите, одродените, оти му даваш свест на народот. Арен сум само за пранги. За некого се срам, но за тебе дикат. Да ги вадиме? Сакаш да бидеш арен и на Бога и на народот? Пред да го распнат Исуса Христа. Сам си го носил крстот. Не сакаш да бараш самовини? Врвам по мојата голгота. Thank you.
Edepsis. За последен път се гледаме. Еве, мудър ефенди. Свевишниот Алла ме вика кај него. Хекимот не може иначе да ми најде. Мудър ефенди, барав по сите книги за иначат, но не најдов. Има ли иначе за бесно месо што расте тука? Сите твои, од тоа твоја земја. Од Македонија. Од Македонија. Коските ги оставија тука. Еден ваш филозоф, роден во Персија, Авицена, рекол дека соколите не се робија на своите господари. Господарите се робија на заробените соколи. Избеснет ти е табиетот. Читај. Читај. Бујрудија на Шемсудин Паша. Валија на Единската каза по повод раѓањето ќерка на светиот султан Меджид, а по предлог на мудурот на Джузел Хисар Менду Нага. Да се пуштат на слобода 100 казненици. Чутиш, Едепсос? Кутиш, се најде себе си во списокот. Да, мудур ефенди. Да те пратам во Стамбул. Не. Се враќам кај моите. Ти давам слобода. Да не грешиш. Ти грешиш, мудро ефенди. Ме казни со слобода. Како ќе се вратиш? Како што дојдов? Пеш. Bye.